Петок, пазарен ден за Штип, најголема фреквенција помеѓу пазарните тезги и овој пат нашите соговорници се различни во нивните коментари за тоа каков е денешниот пазар. За едни пазарот е скап, и велат и поточно што е скапо, скапи се јагодите, 250 денари, скапи се доматите, каде што може да се најдат и по 150 денари, меѓутоа велат дека и некои други продукти се евтини. Еве како тие објаснуваат зошто е скапо. Скап е шо? Што е скапо? 50 динара, 70, 150 патлиџани. Се. Колку се патлиџаните? 150. Аха. Пипер 108, нема цреши. Цреши нема, само јаготките 250. Не, поскапи од некнаш. Што е поскапо? 100 динара такви патлиџанчиња, божи, крушки, а 120 лут на ефтин, 140 онај по арењу. Добро е пазарот, пазарот само кој има пари тај купува. Кој работи ќе има, кој не работи. Добро, и за тебе што е ефтино, што е скапо? Средно за мене, не е многу ни скапо, ни ефтино е. Добро е, ефтино е. Намалена цената. 50 краставиците. Што е намалено? Краставиците 50, патлиџаните 100, пиперо 100. Доматите 100 динара. 100 денара, а? Јаболките 60. Тоа прифатливо е за џеб. Па добро, се зависи спрема пензиите. Еве да ги слушнеме и пазарџиите, каков е денешниот пазарен ден. Дали тие се согласуваат со нашите соговорници? Пазарот денеска е прилично добар, значи има раздвиженост на луѓе, гледате, сами ги гледате, раздвиженост повеќе од 1 мај. Денеска пазарот е добар, а пиперо е 140 денари, најмногу се потражува пипер, а патлиџанот е 140, краставичката е 70 денари и малку е скапа, затоа зелката 20 денари и две за 50 се зима. И денеска на пазарните тезги немаше цреши. Граѓаните објаснуваат зошто. Касне во оваа година, пролета е малку ладничка и затоа нема цреши.